Откриени и извадени се околу 140 артилериски гранати, сите исправни, во атарот на гевгелиското село Богородица. Пиротехничарот кој работеше на терен за целосно расчистување од опасните гранати смета дека доколку дошло до активирање на гранатите кои се пронајдени, последиците би биле катастрофални. Селото ќе било срамнето со земја. И тогаш ве информиравме, извадивме тогаш 60 парчиња артилерски гранати 120 милиметри. Сега после месец и пол, бидејќи беа на понезгодно место, требаше да се врши ископ со градежни машини. Значи, комплетно исчистен теренот и извадени се 133 артилериски гранати, 120 милиметри од Прва светска војна, сите во исправна состојба, и една граната во близина на брана Паљурци од 205 милиметри. Така, сите се исправни. Сите се исправни. Кој е ризикот доколку се случи некаква Па, моменталната тежина на овие, на вчерашните што ги извадивме, е 2700 килограми вкупна количина, во нив има 700 килограми експлозив тротил. Значи, со таа количина едно населено место може да се избрише од карта. Гранатите кои се пронајдени ќе се транспортираат до воениот полигон Криволак, каде истите ќе бидат деактивирани, односно целосно уништени. Истите сега ќе се транспортираат во магацин надвор од населено место минимум 15 километри, истите ќе се уништуваат на армискиот полигон Криволак. Изминатата 2017 година лицата задолжени за откривање и вадење на било какви пиротехнички направи пронашле вкупно 250 парчиња, генерално гранати, на различни локации во југоистокот.